Со боја и четка во рака, средношколците и уметниците на Средното општинско училиште „Славчо Стојменски“ Штип пред Велигден ги искажаа своите уметнички таленти и создадоа големо велигденско јајце на кое е насликан стариот Штип. Прикажувајќи ги обичаите на градот, традицијата, како и неговата убавина, тие ги изразија своите креативности. Директорката Весна Ристова особено горда што училиштето е инспирација за многу ученици. Денес во нашето училиште имавме еден убав настан пред почетокот на велигденските празници, инспириран од празниците, учениците, уметници создадоа едно дело кое што го преточија на најзначајното обележје на најголемиот и најрадосниот христијански празник Велигден, а тоа е велигденското јајце, и нивните уметнички квалитети ги искажаа и таленти ги искажаа со боја и четка, го користеа тоа изразно средство за да можат да ги искажат своите импресии и односно да го претстават целиот наш град Штип и поднебието. Јајцето како символ во христијанството, што значи живот, е прикажано и во овој случај, рече Ристова, со што е создадена една цела приказна за градот под Исорот, додава таа. Знаеме дека сѐ се раѓа со љубов, така и јајцето значи живот и љубов, во кое што е создадена една цела приказна за тоа како, значи, е израз на плодноста, на љубовта, на убавината и на традицијата и обичаите кои што ги има нашиот град. Посебно сум горда што имаме талентирани ученици и затоа ние им даваме целосна поддршка во сите сфери во кои што се пронаоѓаат, имаат афинитети да се искажат и да им дадеме посебно место и да ги насочиме понатаму во животот. Инаку, настанот се организира втора година по ред. За првпат бил организиран пред речиси една деценија и по долги години пауза денес ја доби својата реинкарнација.